Во текот на 2025 година се извршени шест надзори над овој правен субјект, од кои два редовни и четири вонредни инспекциски надзори од различни државни инспектори. При што кај сите надзори не се утврдени неправилности во работењето на овој правен субјект. Изминатиот период имавме исто така вечерна ненајавена контрола со инспектори од внатрешноста и пишувачите на дозволата од Управата за животна средина. Како алтернативни горива кои биле користени во 2024 година се посочени биомаса од земјоделски отпад, лушпи од ориз, лушпи од кафе, селектиран отпад од текстилна индустрија, отпад од пакување што не може да се рециклира, како и отпад од пластика што не може повторно да се користи и рециклира. Употребата на алтернативните горива, освен што е една од препораките за најдобро достапни практики во цементната индустрија, тоа е во склоп на концептот на циркуларната економија.